Имаме суета да признаеме дека некаде сме згрешиле. Но вашата суета е поголема, вие сега се јавувате по овие пет точки како предлагачи. Зошто тоа не го сторивте пред 2 години? Зошто тоа не го сторите во наредните 5 месеци, во наредните 2 месеци, па макар само пак пет точки да промениме? Вие сте во моментот владеачки пратеници, носите закони и може да ги мениме истите. Вие во вашата програма пред гласачите излеговте со програма која што ја очекуваа и докторите и здравствените работници, но и пациентите. Но дали се подобрени условите, секој си знае, и пациентот и докторот. Еве, ве повикувам, повторно ќе бидеме конструктивни за наредни пет промени, но да не чекаме пак 2,5 години да изготвувате проекции и студии. И овие промени се дел од здруженијата, па сега вие си ги предадовте дека се ваш предлог. Ви благодарам.